Добар ден, почитувани гледачи на автомагазини, ние продолжуваме со летната турнеја. Овој пат се наоѓаме во соседна Грција, каде започнуваме со возењето на најексклузивните модели на BMW. Станува збор за X7 и BMW серија 7, каде од Солун преку Сани Бич и Банско ќе стигнеме на нашата цел во Софија, но тоа ќе се одвива во два дена. Но, пред да ги видите нашите импресии од ова возење, како што следува на редот, почнуваме со флешвестите. Тоа што вети го исполни. Пред голем број присутни гости, Премиум АГС го отвори првиот специализиран продажно-сервисен центар за Волво во Македонија. Направен е според највисоките стандарди на марката и на сите сегашни и идни собственици на шведските автомобили, ке им понуди комплетна услуга на едно место. Во големиот и просторен продажен дел ке бидат изложени најатрактивните модели, а своето место ке имаат и сертифицираните половни возила. Представници на компанијата не го крија задоволството од сработенето, давајќи им на собствениците на возила од оваа марка уште едно ветување, дека нивните автомобили ќе бидат во добри раце. Затоа ќе се погрижи стручно пополнетиот тим од сервисот, чие опремување е во финална фаза. Битно е да се напомене дека во него ќе може да се вршат интервенции на возилата со хибриден погон, чија понуда во иднината ќе се зголемува. Почетокот на работата на новиот модерен центар на Волво во Македонија ќе биде проследен и со повеќе активности кои увозникот на оваа премиум марка ги има испланирано со цел да се следи нејзиниот продор на светската автомобилска мапа. Европа ги исфрла, а Америка ги воведува. После конкурентните модели на Ford и Ram и Chevrolet ќе го опреми својот пикап Silverado со дизел мотор. Овој сосема нов агрегат со 3 литри за фатнина и 277 конски сили располага со бројни напредни решенија. Испорачува 95% од максималните 623 ньютон метри при само 1250 вртежи во минута, а спарен е со 10 степен менувач. Добар избор е за оние што ќе влечат при колка заради што е опремен со посебен режим на возење наменет токму за тоа. Развиен е да издржува поларни температури до минус 30 степени Целзиусови, а потрошувачката не му е објавена. Chevrolet Silverado дизел во продажба ќе се најде есенва по цена која е идентична со топ моделот опремен со 6,2 литарски V8 бензинец. Колку за информација, литар дизел во Соединетите Американски држави чини 83, а литар бензин се 74 центи. Здравиот разум и сите анкети покажуваат дека луѓето во голема мерка се уште се плашат да ги доверат своите животи на автономните возила. Но нема уште долго да биде така. Во едно свое истражување, швајцарската инвестициска банка UBS тврди дека за една деценија автономниот такси превоз ке вреди 2000 милиарди долари годишно. До оваа вртоглава бројка тие имат стигнато со симулација на роботизација на такси услугите во Њујорк. Во предвид се земени сите можни трошоци за експлоатација и одржување на автоматизираните возила. Според други предвидувања, најголемиот дел од мрсниот колач ќе го зграбат компанијата специализирани за вако вид услуги, како што се Uber или Lyft. Најголемата конкуренција тие ќе имаат од производителите на автомобили, од кои веќе е најавено вклучувањето на Tesla, Volkswagen, General Motors и Daimler. Не треба да се заборави ниту Waymo, кој е наследник на програмата за автономни возила на Google. Оттаму соопштија дека започнуваат со адаптација на една стара фабрика во околината на Детроит за собствено производство на возила со четврто ниво автономија. Тие ќе бидат базирани на електричниот
новиот Jaguar I-Pace и хибридниот Chrysler Pacifica, за чија конверзија ќе бидат задолжени експертите на Magna. Својот полн капацитет до 20.000 возила годишно оваа фабрика треба да го достигне веќе во 2022-та. Waymo веќе оперира со флота роботизирани такси возила во Phoenix, Аризона. Тие засега се уште се со возач кој не управува со нив, но е подготвен да интервенира во случај на потреба. Бизнисот го започна со производство на гранати за француската армија во Првата светска војна, за се заработено да инвестира во автомобилите. Андре Ситроен може да биде горд на марката што го носи неговото име, која сега прославува 100 години од основањето. Заслуга за тоа има и самиот тој, бидејќи уште од почетокот ја насочи кон иновативните технологии. Тие некогаш беа несватливи за масите, но никој не можеше да остане рамнодушен на појавувањето на трекшен Авант во 1934-та, кој беше прв автомобил со погон на предните тркала и ден денес неприкосновениот ДЕС, кој се појави во почетокот на 6-та деценија на минатиот век. Во златното време што следеше се појавуваа доста легендарни модели кои трајно се запишаа во автомобилската историја, за потоа на сцена да стапат парите и се поврзано со нив. Наследството на името, макар и со децении за доцнување, сепак не беше заборавено и сега Ситроен како дел од PSA групата важи за движечка сила во тој поглед. Сето заедно на прикладен начин беше презентирано на улицата Линоа во Париз, каде се наоѓаше првата фабрика. Таму преку 100 возила, што од приватни колекции, што од фабричкиот музеј, го доловија присуството на марката во нашиот живот. Меѓу нив секако беа и концептите кои во некое идно време ќе станат реалност. Некои сакаат тишина. Некои сакаат забава. Некои сакаат префинетост. Не. А некој комфорт. Некои сакаат практичност и се да им е при рака. Но сите сакаат хибрид и сите сакаат Корола. Новата Корола седан од 16.990 евра. Не знам што се случува, тотално збесна. Пит! Дај ми ги клучевите, те молам, морам да излезам. Да, секако. Понуда која не се одбива. Има се. Simply clever. Немав време да те видам од сите страни. Немав време да размислувам, ни да те спојувам со никој друг. Освен со себе, во првиот миг, ти ме освои. Затоа што првиот впечаток е најважен. Новиот Kia Ceed Vision. За 13.990 евра. Kia Motors Македонија. Метрополис, број 1 радиомрежа.
Популарноста на спортско-корисните возила од година во година расте. Peugeot секогаш бил меѓу првите што имал модели во овој сегмент и секогаш ги ажурирал со што успеа да ја задржи продажбата на задоволително ниво. Неодамна го обнови моделот 2008, чиј дизајн мудро е сместен помеѓу малиот 208 и заводливиот 3008. И покрај одличните продажни резултати, кога се појави првата генерација на Peugeot 2008, беше млако дочекана. Впечатокот беше поправен со незиниот редизајн, за сега во втората генерација да нема никакви недоумици. Со силно инспирираниот изглед од 208, овој мал кросовер веднаш беше обсипан со оценките дека е еден од најубавите на пазарот. Со право бидејќи делува како посластица и вистинско освежување на летните горештини кои што туку започнуваат. На жалост, на многумина, новиот 2008 ќе пристигне на пазарот дури кон крајот на годинава. Стилската комбинација меѓу 208 и 3008 е мудро и вешто изведена. Исто е и со внатрешноста во која не се штедело на технологиите. Модерно обработена, во неа се среќаваат iCockpit, обкружувањето и големиот централен екран со своите прекинувачи како типки на клавир. Од системите за асистенција, возачите најмногу ќе ги израдува помошта при паркирање и автоматско запирање. Тоа ги препознава пешаците и велосипедистите дење и ноќе при брзини помеѓу 5 и 140 км на час. Во поглед на димензиите, новиот 2008 нарасна во сите правци, така што сега е долг 4,3, а широк 1,77 метри. Височината му е задржана на истото ниво, додека меѓускиното растојание е продолжено за 11 сантиметри. Поголем е и багажникот, кој сега има 405 литри, плюс уште 29 што се кријат во неговата подница. Идниот Peugeot 2008 ќе биде лансиран во три бензински и две дизел верзии. Бензинската понуда е сочината од 1,2-литарскиот мотор со 100, 130 и 155 конски сили, во комбинација со мануелен или автоматски менувач во зависност од изведбата. Дизелот е 1,5-литарски со 100 и 130 конји, а погонот на сите тркала не е ниту во опција. Него го заменува grip control систем отпознат од другите модели, кои го олеснува возењето во потешки услови. Новост е електричната изведба со 130 конски сили и батерија чиј капацитет е доволен за 310 км. Цената на новиот Peugeot 2008 не е објавена, но треба да очекуваме да се движи од 17.000 евра па нагоре. Кога жештините ќе загосподарат, првото нешто што ни паѓа на ум е да се избега од урбаната џунгла. Но иако сите ја сакаме природата, не секогаш сме подготвени да се откажеме од комфорот на модерното живење. Посебно не американците, кои имаат поинакви сваќања за тоа. За нив вакво нешто е сон што секој сака да стане јаве. Но тоа ќе им успее само на оние што се подготвени да платат дури 185.000 долари. Освен на ретрофутуристичкиот изглед, оваа кампа приколка е отелотворение на луксузот. Се на неа и во неа е доведено до перфекција, а минималистички решениот интериер нуди пријатен престој за четворица. Опремена е со систем батерии, доволни за цела седмица напојување на електричните уреди. Мноштво напредни технологии се среќаваат на секаде, а тежи само 1400 килограми. Ние искрено попрво би се одлучиле за крстосување по морските широчини отколку на врелиот асфалт, зашто добро ќе ни дојде и најновата јахта на компанијата Азимут. Предвозник е на колекцијата спортски модели на италијанското бродоградилиште и е единствена по многу нешто. Беспрекорните решенија и врвните материјали ја дефинираат како модерна пловечка вила, чии елегантни линии се протегаат на 29 метри должина. Ке ги сече морските бранови со помош на двата мотора од по 2600 конски сили и тоа со брзина до 65
45 км на час. Има резервоари за 9.500 литри гориво и 1750 литри вода, а во шесте кабини може да престојуваат 8 патници и 4 член екипаж. Цената и изнесува 8 милиони евра. Што нема да направат производителите за да ги направат своите модели попривлечни? Го пренесуваме примерот на Genesis G70, кој ниту во блиску не ги постигна очекуваните продажни резултати. Замислен да и парира на BMW серија 3 во Соединетите Американски држави, G70 потврли, па сега менеджментот употребува алтернативни маркетиншки трикови за да го поправи скорот. Genesis уште лани го лансираше својот трет модел со ознаката G70, замислен да биде конкурент на BMW серија 3 и сличните спортски седани на пазарот. Но бидејќи купувачите го доживеа како семејна лимузина која не ја оправдува својата цена, корејците решија да ангажираат каскадери со чија вештина се снимени кадрите што ги гледате. Со нив во целост треба да се покажат можностите на овој модел, чија механичка основа всушност е Kia Stinger. И двата модела се полнокрвни представници на новата корејска школа, во која професори се Петер Шреер и Лук Донкер-Волке, а асистенти дизајнерите на Шевроле Корвет, Бентли Континентал ГТ и Бугати Широн. Резултатот од нивниот тимски ангажман го гледате, иако мора да признаеме дека повеќе е наклонет кон американскиот вкус. Што се однесува до Европа, оваа марка ја има зацртано идната 2020 година како термин кога официјално ќе започне да го освојува стариот континент. Колку тоа ќе биде успешно, не зависи само од постоечката гама од три модела, туку и од фактот дали на вистина ќе ги сватат приоритетите на европските купувачи. Во прилог на тоа се и податоците за продажбата, кои велат дека за неполна година Genesis G70 во Америка е продаден во 5000, а Kia Stinger во Европа за двојно повеќе време од 26400 примероци. Во ова доба, кога лесно се извлекуваат доста пари од џеповите на носталгичарите да се биде технолошки заостанат, може да значи и предност. Токму со таа идеја, индискиот производител на моторцикли Royal Enfield ја започна својата ренесанса, лансирајќи го новиот Interceptor 650. Зборот нов сватете го условно, бидејќи, иако со нова конструкција, доста што на овој моторцикл е како британската лиценца од пред 6 децении. Индиците пак ќе кажат дека е првиот модерен моторцикл развиен во нивната историја. Двоцилиндричниот мотор со скромни 47 конски сили идеално се вклопува во целата ретро приказна. Производителот додава и дека заради степенот на компресија од едва и 9,5 према 1, може да работи и со неквалитетно гориво. Покрај во Interceptor се вградува и во неговата кафе рейсер верзија, а ќе се продава и во Европа и Соединетите Американски држави. Цените во Велика Британија стартуваат од 5.500 фунти, а првите реакции на пазарот се доста позитивни. Од производител на спортски лимузини, полекано сигурно Алфа Ромео се трансформира во марка на спортско-корисни возила со спортска ориентација. Концептот Тонале привлече добро внимание на публиката, па веќе е известно дека ќе се комерцијализира и дека ќе се обиде да украде купувачи кои сериозно размислуваат да купат BMW X1, Jaguar E-Pace и Lexus UX.
Конечно добри вести од Алфа Ромео. За нив е заслужен најновиот концепт Тонале, кој со освоената награда за дизајн е еден чекор поблиску до одлуката за серијско производство. Но за него засега нема ниту збор. Поклониците на марката се прашуваат дали и овој концепт ќе чека предолго или пак во догледно време ќе тргне во походи низ компактната класа кросовери. А тој секако ќе биде жесток, бидејќи се работи за првиот плагин хибриден модел на Алфа Ромео. Него ќе го позајми од свежо лансираниот Jeep Renegade Hybrid, што значи дека ќе има 1,3-литерски турбомотор за предните и електромотор за задните тркала. Тие заедно ќе може да испорачаат до 240 конски сили, доволни за сите можности достојни на амблемот што Тонале го носи. Освен него, тој во целост ги има наследено и гените на марката кои го дефинираат како ударна и совршена комбинација на перформанси и италијански стил проектиран за иднината. Неа во друг поглед ја навестува и дизајнот кој е модерна имплементација на она што се очекува од миланскиот производител. Неспорната убавина е нијансирана со чист излечените линии кои му даваат дух на модерното време во кое живееме. Оно што е јасно се и димензиите кои го сместуваат како конкурент на BMW X1, Jaguar E-Pace и Lexus UX. Треба значително да придонесе за преамбициозните планови на марката кои предвидуваат зголемување на производството на 400.000 возила годишно веќе од 2022-та. За жал мора да констатираме дека како што и беше случај со Stelvio, овој прекрасен концепт е прерано созреан за да ја искористи можноста брзо да стане нова италијанска автомобилска звезда. И повторно дојдовте во Sunny Resort, место каде што се играат богатите од Јужна Европа. Тука има и многу македонци, но не дојдовме во улога на Управа за јавни приходи. Дојдовме да го возиме BMW X7, најновиот, најголемиот и најскапиот производ од гамата на спортско-корисни возила на баварскиот Синобел пропелер. Иако од табарот на BMW не сакаат тоа да го истакнуваат, но ова спортско корисно возило има многу допирни точки со Rolls-Royce Cullinan. Тој дели голем број на технолошки елементи со тој модел. Но ново кај BMW X7 е и задната клупа, односно во него има простор за 7 патници. Кога задните седишта се подигнати, тогаш видите, овде има простор само за две мали торби и добро дебел новчаник. Но, погледнете како е средена задната клупа. Нема никакви импровизации, иако е резервна, таа изработена врвно. Има и остава за пијалоци и има доволно простор за пократки патувања. Но ние не сме дојдени тука да зборуваме за гепекот, ниту пак за третиот ред седишта на X7, туку за возењето. Денеска ќе бидам задуправувачот на X750, која означува ознака дека има 3-литерски турбодизел мотор со дури 4 турбополначи и има скоро 400 конски сили. Кога BMW ги покажува мускулите, тоа го прави на најдобар можен начин. Во нашето соседство помина најлуксузниот караван на баварските машини, составен од првенецот X7 и веќе докажаната луксузна лимузина од серијата 7. Во фокусот ни остана луксузниот X7, чија појава и опременост не магепса. Со колосални, но складни димензии, силната појава е достојна на воскит. На предницата доминираат бубрезите, на чиј врв е поставен повторно предимензионираниот амблем на куќата. Обично, кога ќе се спомена тркала од 22 инчи, се мисли дека тие ќе изгледаат огромни, но на оваа каросерија тие изгледаат многу нормално.
Големите затемнети стакла и покривните носачи допренесуваат да се замаскира големината на X7. Сепак останува првиот впечаток дека X7 е огромен. Тоа се забележува и во внатрешноста. Предните седишта се големи дури и за возач со позамашни пропорции. Задната клупа, како од чега, прима три патници, додека двете седишта во третиот ред нудат комфор, но до нив се доаѓа малку покомплицирано. Дури и кога се во функција во багажникот остануваат 326 литри простор. Кога сакате да натоварите поголем товар, можете да ги соборите седиштата од вториот и третиот ред преку електричните команди во багажникот, па дури и да се смали височината на задната оска, опција која оди само со воздушно подпирање. Кога се наоѓате зад управувачот на X7, станувате свесни за големината. Седењето е високо, од каде возачот има птичја перспектива на патот. Окружувањето е луксузно, изработено прецизно и исполнето со два огромни дисплеи, задолжени за информирање и контролирање на сите функции на возилото, а доколку имате време, ќе откриете дека ги има на претек. Притисокот на копче за стартување го буди моторот, чие работење го следи резонантен звук и благи вибрации кои одат во прилог на спецификацијата. Иако има само 6 цилиндри во линија, располага со 4 турбополначи, испорачува 400 коњи и камионски 760 ньютон-метри при 2000 вртежи во минута, што е доволно да искорне куќа од темели. Наспроти колосалниот вртежен момент, повеќето возачи на X7 M50D нема да осетат битна разлика во секојдневниот сообраќај. Кога се вршат нагли забрзувања, во прв план доаѓаат 2,3 тони тежина на каросеријата. Кога пак се вози во свијаци, тежината не доминира. Одличното подпирање уште подобро ја анулира тежината и не дозволува инерцијата да ги превземе работите во своји раце. Така возачот во секој момент ја има контролата на ситуацијата, а како дополнителна помош се јавува електронските системи за безбедност, кои функционираат како швајцарски часовник. Моторот има 4 турбополначи, чие работење на помали брзини го прави агилен и одговорен на забрзување. BMW X7 располага и со електронски модуси на работа. Кога е во нормален модус на работа, сите динамички перформанси се линеарни и очекувани. Вистинска трансформација се случува кога ќе се префрли во спортски модус. Тогаш реагирањето на моторот се подига за едно ниво повисоко, а тоа го проследува и со воздушното подпирање кое станува потврдо. Кога се форсирани свиоци на помош, пристигнува електронски надгледуваниот заден диференцијал, кој будно го следи дистрибуирањето на силата, што е од особено значење за високиот центар на гравитација и тежината која ја има X7. Нашето тест возило беше опремено со Executive Drive Pro систем, кој допринесува кон намалувањето на наклонувањето на карсеријата во свиоци, што дава поголема самодоверба на возачот на поголеми брзини. Голема помош доаѓа од опционалниот Integral Active Steering. Овој систем, преку управувањето и на задните тркала, пружа зголемена маневрабилност при паркирање и помали брзини, но и вртење на задните тркала во иста насока на движењето на предните, што пружа поголема стабилност при поголеми брзини. Сепак, мене не ми беше предизвик брзо да ја возам X7-ката. Иако е дијамант во поглед на механиката, јас сакав да уживам во секој изминат километар. Во тоа ми помогна двата LCD дисплеи од 12,3 инчи на кластерот за инструменти и инфотеймент системот. Кристално чистиот звук што продираше од аудио системот Harman Kardon скоро совршено се вклопуваше со звукот на издувната гранка која доаѓа како стандардна во изведбата M50D. Лично сметам дека нема да ви треба повеќе сила во возилото со димензии на X7 што го има во верзијата M50D. Таа е остра на реакција и одлично одговара на сите стилови на возење. Економичноста е сосема прифатлива доколку се земат во предвид фактите на тежината, но и на силата на моторот. 12,1 литар просечна потрошувачка е сосема прифатлива, особено за просечните купувачи на X7, кои се далеку над финансискиот просек. Она што е постигнато со X7 M50D е фасцинантно. Да се направи така масивно возило со високо ниво на луксус, а лесно за возење како компакт, додека не го возев X7, мислев дека е невозможно. Големината и технолошката близина со раскошниот Rolls-Royce Cullinan го прави најголемиот баварец вреден за парите и за статусот кој го претенциозно го најавува.